Законските измени им овозможуваат на лицата со наполнети 16 години да полагаат и да добијат возачка дозвола. Услов е тие да се одлични ученици и да имаат согласност од родителите и класниот раководител. По добивањето на дозволата, младите возачи мораат во вечерните и ноќните часови да возат со придружник. Последниот услов важеше и досега за возачите почетници. За жал, истиот лани не го испочитувале 45 млади возачи во Тетовско. За нив казната е 400 евра. Со толкава глоба се соочиле и 412 лица кои возеле без положен возачки испит, а дури 769 заборавиле да ја продолжат возачката. Заборавеноста се санкционира со 100 до 500 евра. Лани се санкционирани и 35 лица чија возачка била за една, а користена за друга категорија. Несовесноста на возачите оди и дотаму што во 27 случаи седнале зад воланот под дејство на алкохол. Во однос на 2011-тата, оваа бројка е намалена за двојно. Оние кои го сториле овој прекршок се соочиле со парични казни до 500 евра, но одземена им е и дозволата од 3 до 12 месеци.